суспендирани сите решенија на Оливер Спасовски и Фросина Ременски? Како функционираат вашите министри во владата? Функционираат ли воопшто што управат без ниеден кабинет, човек во кабинет? Еве вака, луѓето на Оливер Спасовски, тоа е неговиот кабинет пред се уште се на своите позиции. Денеска знаеме дека објавена таа незаконска одлука на влада, која што апсолутно имаме намера се што е незаконска да не го почитуваме. Одлуката е незаконска од неколку аспекти. Прво е донесена заради тоа што на решенијата кои што ги донел Оливер Спасовски и Фросина Ременски немало подпис на дополнителниот заменик министер, а немало подпис заради тоа што не се однесуваат на изборите. Тоа е веќе потврдено од ДИКС од некои претходни одлуки. Незаконитоста се темели исто така заради тоа што имаме неовластен предлагач, тоа се дополнителните заменици министри. И третата работа е владата носи одлуки за акти кои што владата ги донела во функција на правилници. Решенијата може да бидат обжалени од секој поединец кој што го добил тоа решение или доколку одлучил дополнителниот заменик министер дека се однесуваат за изборите, тој да ги обжали пред Државната изборна комисија. Од тука продолжуваме согласно Уставот и законите во Република Македонија. Нашите министри остануваат заробени во владата. Што значи, го повтарам тоа што и веќе го истакнаа. Се што е поврзано со интересот на граѓаните и во интересот на Република Македонија, тие ќе го исполнат и испочитуваат. Сето она кое што се рефлектира кон организација на нерегуларни избори, секако дека нема да учествуваат. Остануваме принципиелни, водејќи битка кон целите на Пржинскиот договор. Тоа значи да се создадат регуларни, фер и демократски услови за да се спроведат избори во Република Македонија. Од тука, согласно упатствата од правните служби, кои што постојат во самите кабинети, во самите министри, тие ќе постапуваат и во делот на нивното одлучување. Дали комуницирате со меѓународните представници, што мислат тие за вашата одлука, например, за да не одите во избори во 5 јуни? Јас само ќе ве упатам на прогласот кој што меѓународните представници го дадоа, а во делот на нивната проценка за минимум услови за исполнување на изборите. Тие произлегуваат од Пржинскиот договор и од препораките на сениорската група на Прибе, каде што дефиниравме дека судството и реформите остануваат после изборите. Реформите кај правобранител, тајните служби, агенција за корупции и слични институции остануваат после изборите. Но минимум условите се реформи во медиумите, разграничување на партијата од државата и регуларни избори преку прочистен избирачки список. Нивните ставови се веќе познати во јавноста и дискусиите и разговорите секогаш со меѓународната заедница одат токму на основа на тие начела и принципи зад кои што сите застануваме. Ваквата еднонасочна или да ја наречам еднострана одлука на владеачките партнери да го распуштат парламентот без да бидат исполнети ваквите услови, секако е нивна одговорност. Принципиелните ставови СДСМ и Здружената опозиција ќе ги брани до крај, заради тоа што на Македонија не и требаат уште едни нерегуларни избори. Само регуларни, фер и демократски избори се излез од кризата, гаранција за стабилноста и гаранција за едината на Република Македонија. Повелете? Колку вработени се доведени во прашање нивната позиција со оваа одлука на владата, дали имате таква информација вкупно? И второто прашање е рековте избори нема на 5 јуни, ама избори ќе има. На маса ли опција да одлагаме? Јас верувам дека таа е единствената опција за одлагање. Зошто? Не заради тоа што Заев така сака. Граѓаните мора да добијат фер шанса да веруваат во избирачкиот список. Ние сме свесни дека ваквиот процес кој што го отворивме мора да биде за отрезнување на Македонија и на сите нејзини граѓани, зборувам од позитивен аспект. Фер шанса каде што еден глас, еден човек ќе биде еден глас, е нешто кое што е темелот на секоја демократија. Ако тоа не го возможиме на Македонија и на нејзините граѓани, чуму ние сите овие полна уста зборови за реформи во општеството наше. Само тоа е гаранција на процесот кој што е отворен во Македонија и мора да биде завршен со демократизација на институциите, со регуларни избори, со фер и демократски услови за тие избори и слично. Истовремено верувам дека е загрозено местото за работно место само на неколку луѓе, се работи за надворешните членови на кабинетот на министрите. Сите други може да бидат вратени со решенија поништени, решенија или слично, не се работи за бркање од работа, односно ќе останат без решение оние тројца надворешни, имаше тројца внатрешни. Само тројцата би можело. Тоа не е крај на светот. Тие луѓе влегоа како стручна асистенција на самите двајца министри и тоа не е во суштина проблемот. Проблемот е во незаконитоста на одлуката. Таа таква одлука апсолутно е спротивна на сите нормативи и законски прописи во Република Македонија.
Како одлагање на избори? Председателот на Собранието Трети Велиновски вели дека нема уставна можност Собранието да распуши на 15 ќе ги распише изборите, тоа е едното прашање. Второто, денеска конечно Државната изборна комисија има отворена јавна седница. Според искуството до сега се надгласуваа политички забројки. Како очекувате да се сработи до крај? Дозволете да дадам одговори на двете важни прашања. Според мене се многу важни, заради тоа што дискутира македонската јавност, а и вие медиумите, секако за овие прашања. Правото да распише избори Трајко Велјановски го црпи од пратеничкиот мандат. Денеска имаше седница на председателството. Тој знам дека ќе патува на 14 април. Сето тоа е поради пратеничкиот мандат кој што е еднаков со сите пратеници. Уставот и законот ниту забрануваат, ниту прават некоја било каква пречка за свикување на собранието. Секако, пратениците имаат мандат до изборот и верификацијата на новите пратеници. Согласно тоа, постои отворена врата да парламентот се свика, посебно, ако не друго поважно од тоа, дека нема обезбедено услови за регуларни избори, здравје. Значи, пресериозна е причината за свикување на парламентот. Теоретски само ќе го поставам прашањето. Што ако 9 члена на ДИК си дадат оставка во моментот? Дали тоа значи дека не постои правен механизам? Се свикува собранието, бира нови членови на ДИК. И тоа е апсолутно дозволено согласно устав и закон. Секако постои само опцијата на политичка волја за овие работи. Правна регулатива постои за Македонија да добие услови за регуларни, фер и демократски избори. Во делот на второто прашање, јас се радувам на јавните седници на Државната изборна комисија заради тоа што се бориме за транспарентност, се бориме за отчетност, се бориме за информираност на граѓаните. Јавните седници токму тоа ќе го направат. Она што покажуваат нашите анализи и ќе ви дадам своевидно наше еднострано политичко толкување, граѓаните ќе можат да извлечат своји заклучоци пред се од јавните седници, зборуваат следно. Пример прашањето. Никој не живее на наведената адреса. Добило одговор. На адресата не живее лице со наведените податоци. Одговорот на ваквите прашања значи дека тие граѓани треба да се избришат од гласачкиот список. Тоа значи дека на плацот кај што нема куќа се запишени 40 гласачи. На влезот кој што е трети поред во зградата со 2 влеза, значи дека не постојат гласачи. Тие треба да се избришат. Јас за жал денеска очекувам ДИК со мнозинство гласови да гласа дека треба да обстои. Ова врв на апсурдност и катарза се надевам ќе биде возможна пред очите на граѓаните да се случи. Ако не дај Боже, токму тоа се случи. Очекувам политичко насилие со политичко надгласување во независната институција која што ја создадовме, Државна изборна комисија. Ако тоа се случи, тоа е врв на апсурдноста во Република Македонија. Секако, само по основот на прашањето, никој не живее на наведената адреса. На адресата не живее лице со наведени податоци. И испитаникот живеел тука, но починал. Се вкупно 10.938 гласачи. Тие треба да се избришат. На прашањето, испитаникот живее тука, но престојува на друга адреса. Испитаникот живее тука, но се наоѓа на привремена работа во странство. Испитаникот живеел тука и се иселил на друга адреса во Рама. Или живеел тука и се иселил во странство. Некаде е бројка од 27.317. Зарем тоа не е доволен основ тие граѓани да останат со право на глас, но да бидат во вториот дел на избирачкиот список, како граѓани кои што живеат надвор од Македонија, а се со право на глас. Тоа се нашите иселеници. Тие не го губат правото на глас. Тоа е прочистувањето на избирачкиот список. Очекувам ДИК да работи по закон и по методологија. Ни повеќе, ни помалку. И очекувам тоа да го прави на јавни седници, транспарентно, пред очите на целата македонска јавност. А од тука ги повикувам и меѓународната заедница, и граѓанските организации, и вас новинарите, внимателно да го следите процесот на Државната изборна комисија, заради тоа што оваа вистина околу прочистувањето на избирачкиот список може да узнаеме само од нивните јавни седници. Благодарам. Други прашања? Ви благодарам на сите.